Врбенка. Врбенка или железна трева е повеќе годишно тревесто растение со висина од 30 до 60 сантиметри со моќен корен. Стеблото е исправено, разгрането кон врвот, покриено со набиени влакна по рабовите. Листовите се спротивни, кратки ливчиња. Долната страна шилесто е засечена, грубо назабена на рабовите со тапи запци. Средните листови се троделни со неравномерно кренати сечени лобоси, со тапи на забувања, од кои средниот е поголем од страничните. Горните листови се неподвижни, догнавести, засечено кренати, апикални. Цветовите се собираат во долги шилести соцветија. На врвот во голема, ретка метлица. Венчето е светло-виолетово, розово-виолетово и поретко беличесто-виолетово. Цвета во јуни и јули, а плодовите зреат во август и септември. Приготвењето. Различни делови од растението се ставаат во кисели краставички и маринади. Корените даваат сила и посебен зачинет мирис. Врбенката е широко користена меѓу народот како лек. Во кинеската, корејската и тибетската медицина врбенката се користела како антитуморно средство за тумори на гениталните органи, како диафоретик, за чиреви, екзема. Во Индија, препаратите од врбенка се користеле како контрацепција, што е потврдено и во експериментот. Препаратите од врбенка се препишуваат орално за акутни респираторни заболувања, како бронхитис, ларингитис, трахеит, хроничен хепатитис. Се препорачува за забоболка и главоболка, пневмонија, тензија, треска, болести на црниот дроб, тромбоза со метаболички нарушувања, анемија, тоник, диуретик, лактоген агенс. Каша од свежо згмечено растение веднаш ги растварало хематомите. Чајот од врбенка се пиел за треска, предизвикана од настинка или грип. Чај од билката исто се користи и за кожни болести, како разни осипи, чиреви, скрофулоза, шуга, како аналгетик за воспаление на оралната слузница, а во бања се користел и против модринки. Надворешно се користи во форма на облоги, лосиони, за измивање на воспалителни заболувања на кожата, осип, фурункулоза и тешко заздравливи рани. Згмечените листови од растението се нанесувале на нелекувани рани и модринки. Коренот бил нанесуван на вратот како гипс, лечал заушки и абсцеси. Врбенката го зголемува апетитот и го подобрува варењето и активноста на црниот дроб, го зголемува лачењето на желудачниот сок, го нормализира метаболизмот во организмот. Изматена, изготвена во вино, врбенката помага против каснување од змија. Пиењето сок од врбенка со мед и топла вода го подобрува дишењето. Од беснило треба да се пие стебло од врбенка варено во вино. Врбенката била света билка меѓу галите, персиците, во Стара Грција и Рим. Тие дале звучни имиња, како солзи на Изида, крв на Меркур или Херкуловата трева. Во тоа време постоела традиција да се чува врбенка во куќата за да се избркаат лошите духови, да се исчисти олтарот со неговите гранки или да се подарува букет врбенка на некој што му се посакува се најдобро. Жителите на Галија ова растение го нарекле отров на ѓаволот. Ги отсекувале стеблата во самракот на ноќта, со нив ги посипувале со света вода на местата каде што се населил ѓаволот. Таа ги чистела и куќите. Магионичарите рекле дека ако се триеш со врбенка, сите жилби ќе се остварат.
Со негова помош се изфрлила треската, излечиле тонзилитис, скров, кожни болести, лепра, модринки. Според нивното мислење, штитело од каква било инфекција. Но за да се постигне такви резултати, требало да се собере врбенката навечер во самрак, за никој да не може да види ниту месечината, ниту сонцето, и да се понуди земјата во вид на помирување за саќе. На ова, тие додале дека се уште на ненабраната врбенка треба да се оцрта со железо во круг, да се извлече со левата рака и да се подигне во воздух. Листовите, стеблото и коренот се сушат посебно во темница. Друидите ја собирале на ведро пред изгреј сонце. Според нивното мислење, растението требало да се набере кога сонцето е во знакот на овен, да се исуши и да се сомале во прав. Собрана во знакот на овен и измешана со едногодишно семе од афион, врбенката се користела и за лечење на епилепсија.